Ограбен маркет во центарот на Штип. Крадецот на продавачот му ставил нож на шија. Непознат маскиран сторител извршил разбојништво над вработениот со закана со нож, при што насилно од касата одзел околу 40.000 денари. Увид на местото на настанот е извршен од страна на екипа од полициската станица Штип и се работи на пронаоѓање на сторителот. Продавачот е во шок по преживеаното од синоќа, а дрскоста и безобразието на крадецот денес ги згрози штипјани. Полошо немаме од тоа више, нема од тоа полошо више. Ова го нема, бе, ова нигде го нема. Абе, како не може го фанат да го затворат таму, нека лега у затвор, бе, шо ова? Кој кому текне така прави, разбиват и по куќи зимат, тепат народ, зимат. Што се случувало синоќа во маркетот, освен крадецот и продавачот, не видел никој. Многу има грабеж, керко, што слушаме на телевизорот, иначе не можеш да видиш ти моментално он кога улезе, ако видиш ќе кажеш, нормално нема да го криеш, ама не сме видели. Безобразни и дрски има сѐ повеќе, а кога во прашање се маркетите, оние што се одлучуваат на грабеж, ретко кога влегуваат без оружје во рака. Ова е четврт вооружен грабеж на маркет во Штип кој што е изведен на идентичен начин. Во претходните случаи, наместо нож, крадците носеа пиштоли. Досегашното искуство покажа дека крадците на маркетите не остануваат долго непознати за полицијата. Сите сторители во претходните случаи се експресно откриени.